Дами и господа, добре дојдовте во новото издание на Никој како. Убаво попладне ви посакуваат вашите домакини, Катерина Тодевска Спасиќ и Ненад Ѓоргиевски. Коментираме за птицата, нели, имаме пофални зборови дека е Дека е добра. интересна, да, но од друга страна, ја одма, нели, тука се гледа дека вежбаме. Вежбаме. Сега се гледа дека не вежбаме. Разликата е голема. Добро ни дојдовте во Никој како, да, во живо сме на телевизија Телма и денеска ќе биде интересно, судејќи според гостите, ќе биде, бога ми, забавно. Брачна емисија имаме. Да. А ние кога имаме брачен пар во студио, секогаш сме накострешени, среќни за интересни прашања брачни, така да се надевам дека ќе биде интересно. Така е. Добро ни дојдовте. Добро ве најдовме. Никој како. Елена Бубало Михајловски и Атанас Михајловски. Браво! Конечно се договоривме и ви благодариме, затоа што знаеме какви се не организации направивте дома со деца, нели, чување, Елена ми рече, ќе не искара, нема да, другото не го кажа, ако нешто се случи додека е емисија. Ако и ѕвони телефонот, готови сме. Да. Ништо, има слобода од нас, едниот од вас да напушти. Да, да, да. Ако има потреба. Ама едниот од вас. Другиот останува. Како сте, шо правите, добри ли сте? Па добро ни извлековте баш убаво. Ова ни е чудно ова време да сме тука, обично среду. Да, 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 буквално. Како се однесуваше, да, да, Ни деца, ни сме во сала, обично да сега ни почнува и работното време. Работиме двукратно, од сабајле и попладне и така сега. Ова ни е, дури убаво ни доаѓа, иако мислите, нели, Да, се на друго малце ни се на друго место, ама генерално супер е некако да се излече вака од секојдневие, да, баш фала ви на поканата. Е, фала, фала што најдовме начин како да се изговориме. И сега, значи, во сала е овој период, така? Веќе да. Како е дневниот распоред, нели, со децава, со оглед на тоа дека двајцата, нели, го работите истото? Има ли можност некако да се Многу комбинации. Така? Многу комбинации од сите страни. Со ливченца сме. Што врска за утре, што е обавезно. Во секаде. На биро, на фрижидер, на ВЦ, кај треба. Значи, не, ама треба да ги испиташ сите места, да поодиш малце низ дома, да видиш да нема Претпоставуваш кај ќе помине другиот, претпоставуваш да не промаши само, тоа е. И шо остава, Елена? Шо вика? Најчесто е шо ќе јаде у школа едниот, као да се другиот во градинка, да заборавиме некој англиски час у меѓувреме. Као има, доста има, ама тоа е. Се влегува полека во А бога ми да, тука се и оние воншколски активности, нели, кои што исто така го земаат времето, па да однесеш, па да почекаш да заврши. Да, некако, не знам, има период од денот кога не се гледаме и стравот дека некој нешто ќе заборави, ми е многу е голем и као нема ни објаснување, ни порака, некад ми е криво, нема како си, у 5 тоа, у 6 треба да отидеме тоа да купиме, роденденот го закачавме, да. Да не пропуштиш у часот. Кој ќе биде у сала? Нема да биде у сала. За мене некое дете да не заборавите на курс. Не сте заборавиле. Не сме заборавиле. Не, не сме однеле, може да кажеме. И денеска не го однесовме дете. Ама не сме го оставиле. Земени се. Уште држиме тука што не е лошо. Не, не држи. Верувам дека сте раскажале приказната, ама и за сите оние кои што се сега во Никој како заедно со нас ова попладне. Како се запознавте всушност? Многу одамна е. Многу одамна. Многу, а како застана? Многу одамна. Знаеш ли дека сме 22 година заедно? Ај сега што ќе кажеш, дали е многу одамна? Од моја 14-та. Ја бев млад, ја бев млад. Млади, да, не е сега да ќе служби тука, не. Не, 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 имавме, да, бев малолетни, да. Да, да, у тоа време, па не, немојте луѓе. Да. Ама си ја најде од мала. Точно, ја одбрав од мала. Малку ја, да, малку. Кога вика, како ми веруваше. Да, кога може да лажам. Па нема више, после не се лаже, не се гледа, после не може. И како ја бендиса веднаш од нас? На фолклор, на Игрорна. Ние сме А, среќа што не знаеш, така? Супер, добро. На фолклор, на игровна, таму се наоѓа девојче. Право, здраво, тоа што треба. Така е, така е. Е, затоа сега не може да си најдат, не може да. Значи, да, да, да. Во кое друштво бевте заедно? Тогаш, Кочораци. А, во Кочораци. Во Кочораци, таму многу одамна и таму се запознавме иницијално и така тргна приказната. Турнеја една, друга, трета, гледаш дека иде. И после како одеше приказната да го развиете сето она што е денеска развиено во однос на исхрана, во однос на вежбање, во однос на се? Како Да, јас прво почнав. Почна госпоѓата прво. Кој кого наведе? Да. Па за вежбањето, ние генерално ради игровната, а Атанас и професионално беше, танец работеше. Да, за плата работев. Да. Работа. Играше за пари. Да, да, да. Играв за плата. Игровец, да, да, концентриран, да, да. 8 години професионален. Ќе те натарав овде. Да, беше во Министерство за култура. Ама кога престанавме генерално да играме веќе и од љубов, тоа веќе вајда беа у факултетските години, мораше нешто да се продолжи со физичка активност, самото тело си бараше, активни сме биле цел живот и се пронаоѓавме тогаш. Не беше ни многу во развој тие групни тренинзи, аеробик и такви некои активности. И впрочем, јас почнав, како престанав со игра урна, додека траеше факултетот, сваќав дека ми треба физичка некаква активност. Во тоа време можда и немав, неукос беше, немаше информации, не може од дома да не потикнат и такви работи. Најдовме нешто низ центар, аеробик сами. И така почнав, така се заљубив во сето тоа. Почнав да држам тренинзи, одма ме извлека од групата како најдобра. Се покажа. Се покажа, па на замена одев, па на тренинзи, па ајде ќе касни тренерот, ај ти загреј, ај ти покажи, не стигам и некако целата приказна така почна. Дојде Атанас таму да вежбаме заедно, мислам, уште бевме ние врска се. Ја прекинав со играњево, влегов во друга бранша, телекомуникации, сврти скроз, да. Па тоа ми беше вокација. И од тука почна, кога свативме дека тоа го сакаме да работиме, беше долг, многу долг процес на учење, на едукација, да се запишат други факултети, зашто мораше да, тоа веќе све заедно го правевме. Што значи тоа? Што се учи се? Учиш, одиш. Во тоа време, кога сега се веќе, сега е различно и сите ги мотивираме да си отидат на факултетот, ако сакаат нешто да почнат, а не се не биле во спорт, јас сум биохемичар, а Атанас е физичка култура факултетот. Да, значи порано друго беше, немавме ни такви информации, немаше, мислам, сега веќе има и секој што сака, го секој му советуваме да си се распраша, да отиде на факултетот, барем за таа работа да си бидат едукација, да, едукација, пошто ние ја баравме тогаш. Јас најдов тога во тоа време во Белград, отидов и таму штом го завршив, биохемичар сум по професија дипломирав и после тоа одма се запишав во Белград на факултетот на ДИФ, има они као специјализација за групен тренер да бидеш и слично, сега да не навлегуваме во детали, а Атанас зимаше лиценци по Брисел и по Европа. Кај нас немаше во тоа време, сертификаци земав по Европа, баш за ова што го правам као приказна. Баравме начин, да, да бидеме. Тоа беше као единствениот начин во моментот. И сега е тоа исто така, но тогаш беше као малтене во Да, беше потешко, можам да кажам, да, и правилното да се најде, ама сега веќе некако затоа што и самата спортска активност и рекреативниот спорт се на многу повисоко ниво и мислам дека институциите сакаат, пробуваат, наоѓаат начин, се менуваат како да помогнат на тие што сме тука. Ете, да на некаков начин да му дадат услови, да смени професијата, не е страшно, нели? Не може сега секој по ново факултет може да запише, меѓутоа па мора некако да ни овозможи да научи. Да научи и да го работи тоа што го сака. И како ви е сега кога се најдовте во нешто што стварно сте го сакале? Нас не оста животот. Да, нас не е буквално ова живот, као од сала, од активен живот, од тренирање, храна, заедно, кога правеше многу лесно технички. Сега, може да каже некој досадно може да е, као дома заедно, таму заедно, ама генерално Да, јас па не можам ни да замислам. Работава па не е таква да не е досадна работа нас, не е у канцеларија двајца сега. Добро, ама не сте вие заедно кога нели ќе дојде еден таму, нели не сте во сала сте, ама не сте цело време. Да, ама има многу различна енергија и некако изгледа тоа беше и потребно за заедно да работиме. Претпоставувам и тоа е нешто. Мора некој да држи на другата страна. Тоа треба да прашате тие што не гледаат. Океј, убав ни е муабетот, памтете го, ќе го продолжиме. Мала пауза правиме, само да промениме тон некој. Тон, тон, некој тон, овде некој има овде, проблем со меѓу нама тон, ние ние наш, наш. Ајде. Па се враќаме Промо. назад. Бидете така. Никој како, Елена Бубало Михајловски и Атанас Михајловски, супер муабет тераме и продолжуваме. Не знам тоа. Не знаеш? Не знам дали отишол Не знам, супер муабет да, или Не знам кој се слушал, а колку не. Не знам. Види, убаво има искуство такво, си го носи дома микрофонот, да. Микрофонот, значи, така? Овој пат не, овој пат не, не, неколку пати ја бркавме до дома. Да, си ставив аларм, остави микрофонот. Така да видиш како, зашто денеска не работи микрофонот. Денеска не работи, ете, затоа. Добро. Имаме, ајде, уште. Не, не, ојде. Имаш прашање уште или да продолжиме со овие нашиве други? Јас, ајде, сакав да. Ајде, праша, веќе кога зборуваме за нивното секојдневие, дечињата дома и така натаму, колку успевате во она што се вика здрава исхрана кај децата, ајде можеби некоја тајна за новиве родители, нели, од типот на како да им наметнат здрава исхрана и здрави навики. Здрави навики. Само имитација. Само добар пример. Леле. Ништо друго. Ама примерот треба да биде мајката и таткото. Апсолутно. Нема полесно. Знаете како викаат, до 5 години се низ игра, ајде, после од 5 веќе до 6, до 10, само да те гледа и да повторува по тебе. Можеш да зборуваш точно многу, ама они демонстрира тоа што ние го правиме. И затоа ние немаме некоја борба од тоа мораш ова, не мораш ова, смееш, гледаат ние што правиме. Е, сега има за работи за кои што се нечкаме, ако кажам народски, ако го употребам тој збор, нели, нормално е, растат, еве, веќе има ти голема разлика, најстариот е 8 години, ама се објаснуваме, зборуваме, не, забраната е најмалата работа што треба да се направи, да се направи контраефект, ама ако кратко треба да го објаснам сето ова и некој да му кликне сијаличката во глава, е пример. Само треба да покажеш. Не Џабе може. зборење. Да. Џабе зборење. Има трик само. Не купуваш. И тоа. Не може ти да имаш дома торта на маса и да кажеш нема да јадам торта сега дома. Да, никој нема да јаде. И затоа ќе ти се случи после детски роден ден, детето на чипсот. Ето тоа. Сите играат, нашите на чипсот. Може дома нема. Се случува на нешто некој да ни донесе било што и да стои некое благо. Верувате, сите четворица, сега петиот е мал, не можеме да го ставиме во муавет. Сите четворица го мислиме истото благо, не сме ние ништо подобри од децата. Знаеме каде на секое поминување, као ја да го изедеме, да не го мислиме више ни што правиме. Веќе нема грижа, што, па нема. Ја, значи, ајде да седнеме да го изедеме. Да, ама колку е битно да го немаш дома. Да. Ќе направиш алтернатива. Само планирање, треба да имаш планирање, да знаеш што е, што е идејата генерално, другото екскурзија е друго. Така е. Да не е полна фиоката со залихи, нели? Види, ако многу се става притисок на ова и на родителите, меѓутоа сите само треба да сме свесни дека живееме стварно во поново време, не може да го споредуваме, не може да го враќаме старото, ништо нема да направиме ако кажеме леле како беше, леле ние што лелекаме, не враќаме ништо назад, ја гледаме моменталната ситуација, моменталната ситуација е дека сериозно мора многу да внимаваме на нашето здравје, на тоа што го внесуваме и дека само така може да не ми е страв нештото дека секад викам ќе ме здебели, не, него што ќе ми направи лошо друго од здравствен аспект и некако тоа секој ден возрасен, тоа да му биде мотивот. Да, да. Пошто не килограмите, него здравјето. Па, станува се пострашно и пострашно. Самите знаеме од изборот на храна, од се, долга е, друга е темата, е сега свесноста е едно и пак ја кажам. Примерот, заедничкото јадење да не се изгуби се уште, колку што може да се зачува еден оброк, еден, ја сврзува фамилијата заедно, нека е вечера, нека е покасно, муабет, без телефоните да се проба, тешко оди, не е дека нас, ете, јас сум таа повеќе што сум потирата, ја стргни го телефонот на страна, дај сега седиме, сите сме на маса заедно, као заеднички е. Не е едноставно, ама ако се вложат сите заедно, многу лесно. Многу лесно, е полесно. Ако се применува постојано и стане тоа рутина, правило. Дека, да, ќе биде многу полесно. Да. Океј, ајде, што е сега? Прашавме и неќе сте ни пред доаѓање да не кажете. Значи, овие ви се сега можност да одговарате со да или не, нели? А потоа дообјаснување има на приказната. Има бодови на крај, има оценка, нешто? Не, нема, нема. Главна награда има, па не кажуваме тоа после реклама. Добро. Е, гледај сега што е прво. Ајде, ајде, като почнувај. Дали некогаш сте ја сокриле омилената храна за да не ја најде партнерот? Табличките ќе ве молам. Да или не? За двајцата се ова прашање. Не? Не. Добро, која е омилена храна на Елена, Атанас? Ја би рекол месено сукано. Пита. Да. И? Во таа насока. И? Да. Па нема криење, ако делиме, делиме све са тоа. Ама баба, кога ќе замеси, тоа нема шанса. Не можам ќе криеме тука, значи, тоа е, да, за сите е тоа, нема. Така? Добро. Вината ја делиш така, па полесно е. На полесно е заедно. Заедно сме криви, готово. А Натана? Бургер. Бургер? Да. Оф. И тоа делите? Не, јас не сакам тоа. Не, значи, не ми игра тука, значи, не. Сам е виновен. Не, да, да, да. Не сакам. Не, има нека ти порака као вечер бургери. Ја стварно не сакам, боле не го сакам како јадење, не ради некоја друга причина, ама мислам дека згодно многу. Погодив? Да. Мене ми е згодно многу. Скроз, скроз, скроз. Е, сега, кое е пошетањето и излегувањето, дали некој сте кажале дека не ви се допаѓа нешто што го облекува другиот, за да не излезете? Како изговор да си го најдете тоа? Да или не? Или смислува некоја причина? Не. Или некоја друга причина, нешто. Кој е поише по дома да седи, а кој му се шета повеќе по гости, по излегување? Нема таков, леле, двајцата сме домци. Двајцата домци. Сме домци, да. Дури Атанас е тој што ќе кажам, ќе рече, дај да излеземе некаде. Еве, денеска ми е чисто од незгодно, као, дај да излеземе. Да, денес ми е имен ден и вика, ајде да отидеме на вако. Да, стварно. Да, да. Така. И ама некако ја, леле, да се спремам сега, организација. Таман спремна после емисија, да. Готово. Значи, после одиш на доење, доење, па на вежбање, па после искачаш. Да, некако овој период можда во лош момент се прашува прашањето во однос дека не излегуваме, само затоа што сме моментално, целта многу е дома. Да. Во таа фаза од животот сме, а не е дека не сакаме да. Дали никогаш сте го заборавиле роденденот на партнерот? Кажи зашто не. Ништо не забораваме. Ајде. Пошто во ист ден сте родени? Не. Не, роденденот нејзин ни е со салата отварање. Со свадбата. Свадбата наша ни е. За да нема кавги, све ни е на роденденот мој. И нема заборавање. Технички ми е, знам. Кога? 2 октомври. А, добро. Не, оче. Нема шанси. Не, кога ќе отвараме сала 2 октомври? Че има време. Да, па 2 октомври. Кога ќе се селиме 2 октомври? За децата се мислам, тоа ми е тешко уште, да, да, ама ова ми е. Е, па како за годините се мислиме. Не успеа. Не, темпирани се пролетни да се. Тоа жена кажува. Така, да, ти кажа кога ќе биде свадбата, ти кажа кога ќе биде салата отворена. Све, све на втори. А, нормално. Се погоди случајно. Да немаме кавга. Да. Не, кавга. Да не се паметно може. Чекај малце, чекај малце, Атанас, кога му е роден ден? Не знам. На 20, на 27 август. Не заборава жена, тоа е многу различно, е многу, да, различно е тоа со датумите. Сакате ли подароци? Си купувате ли, се изненадувате ли, имате ли некои, не знам, омилени, не знам? Јас сакам многу и децата сакам да ги научам на тоа, колку и да ми е брз денот и се, како сакам да им го ставам тоа, да не го заборавиме, пошто стварно брзаме од една страна, од друга страна тие мали работи. Се тие што се паметат. И некад повеќе ради нив го правам тоа, на пример, да го обележиме, да го направиме, да има, да им се даде на значење, затоа што се тие уствари малите нешта на крајот, не подарокот, него гестот, затоа што се заборава. Да. Тој момент само ради, мислам дека не знам, да не се они, не знам дали би го тоа, да би се размислила дали би ми било толку важно, на пример. Е, добро, кога бевте дечко и девојка, не те изненадуваше тогаш? Не, тогаш да, тогаш да. Да, да. Така, да. А ти него? Јас не го зборам, а за мене он нека кажа. Ајде, јас за него кажувам дека јас Тешко е многу за подароци да да најдеш што, така. Тешко е многу, да. А баш и да биде изненадување. И притисок е баш голем, да. И нема некогаш помош, не ти помага па никој. Леле. Па мора да. Ти ми помагаш? Ама се снаоѓате полесно. Да, и се трудиме се. Колку може се трудиме. За што подарок сум изненадила најмногу? Била среќна. Се сеќаваш ли? Не се сеќаваш? Не може да одвоам нешто посебно дека Не знам. Значи, не, не ми купила, не ми купила ништо. Или не. Нешто што му требало. Не се радувам, не се радувам, еве јас. За тренинг појас еднаш беше многу среќна. Да. За 8 март беше тоа. За 8 март, да, да. За вежбање појас. За дигање појас. За кревање тежина. Да се вежба комотно, еве тоа да кажеш. Да не се повредам. Е, те гледаш како мисли на тебе. Да биде здрава, да биде здрава жена. Така. Да не дигам. Па тракавици да земеш. Ајде, Никола. Не, ја уште сум на оваа фаза, кај што више се стигнува до фаза каде што си купуваш поклон за другиот, тоа што тебе ти треба, ти текнува. Да, да, да. И она исто после, нешто што и треба на те. Као машки парфем, ти купив. Да. Ама не го отвора за мене. Да, да, да. Добро. Дали некогаш сте се преправиле дека не знаете како да направите нешто само за да не го направите? По домче. Од тие домашните обврски. Немам ја преправано. Не си имаш преправено? Па не си имам преправено, пошто ми е фатено као обврска дека треба да направам се што треба да направам и најчесто биде као ај направи го ова, сигурно можеш. А се случува ни прашање дали можам да направам нешто. Ситуација да глумиш дека спиеш или попладневна дремка или вечерно заспивање, да, за да не завршиш некоја обврска, односно да не ти се слуша дека треба да направиш. Да. Заспав, не слушнав. И за двајцата е, не? Не, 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 не. Единствено од овој аспект можам ја да кажам дека кога нешто ќе се расипе или направи, ама не збориме сега за Светла, за такви работи, нешто што ми е битно. Добро. И све му верувам дека може да направи и не му викам дали можеш ова да го направиш, него нели ова ќе го направиш, као толку ми е битно, толку ми тој притисок го става. Немаш избор, да, дека немаш избор. Цело време тоа ми е така го со одговор прашувам, пошто многу ми е битно и нема избор. Да, така. Ова нема, ова така може тука да стои, ова така, е тоа евентуално, иначе не се преправаме, мислам дека. Добро. Добро. Аха, дали некогаш си се согласил со партнерот само за да избегнеш кавга? Ова е можеби паметно, заради тоа што веројатно сите сме. Да, сигурно. Е, па тоа се знае, маж и жена, сигурно. Да, добро, се знае кој се кара. Паметен маж ќе каже да. Сакале маче и куче, жена сакала маче, маж сакал куче, се договориле, земале маче. Договор е во прашање на крајот, та нема тука што да муабети, нема натаму. Имено, да. Стварно си во право. Ти земале маче, што? Ај, кога сме кај овие брзи прашања, да одиме со овие, може, да. Ајде. Па после ќе одиме и на кој сум јас и другите игри. Ајде. Значи, сега ви треба таблички. Таблички. Овие вака. Пишувате. Или само кој, Елена од овие две пишува? Да, другата страна може да го користите за бришење. Имаме деца, јебе, да. Ова го користи за бришење. Да, да, сватив, да. Аха. Значи, за другиот одговарате. Општи се прашањата, ама одговарате за другиот. Значи, ти за Елена, таа за тебе. Како спие? Е, сега, нели, како спие, не знам, од Општо, намерно рековме, општи се прашањата. Кој како ќе му текне да одговори за другиот. Да, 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 готово, да пишеме треба. Да, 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 пишете. Значи, кога те прашат како спие Елена, треба да, што ти паѓа на памет. Сега, дали начин на спиење, дали Дали Пишувај. Е, па ти ама се замисли. А Елена реферат пишува. Да, да. Мене да, не, да. Е, јас сум готова. Под стрес? Под стрес. Да, нонстоп со Не може да станеш да не те примети. Нинџа никогаш не спие, само се одмара. Да, да, да. Вртете тоа, вртете да видиме што. На крај како да нема место пустиот. Плюс и дете ако има на спална. Па не, нема, или па снима јорган, не учество, нема, па. Или не, го носи седиш таму. Нема, па така е. И будно, викаш. Да, Елена будна, да. Нема да доаѓање дома покасно, ако заспеат сите, као да не ме сетиш некој, нема. Идење во ВЦ, ако ти се оди, пошто треба ги разбудиш сите. И ти седи. Е, па нема. Каде ти? Будно ми спие сопругата и мора да сум многу внимателен. Многу внимателен. Да, али се требаше од сабајле чорапи, пошто сабајле ако од вечерта. Леле, нема, леле, мора. Леле. Е, па се учи тоа. Иначе рутина си е, така, зборувајќи за рутината и распоредот. Вика, што сака да гледа. Аха. Намерно се вака општи, за да, нели, За да ве провоцираат на одговор. Аха. Одма бе, што се. Чека, не ми пишува. Другото. Аха, ај другово. Другото. Ако не. Ама се мислиш. Размислај. Што? Природа. Аха. Аха, подкасти натпревари, Атанас. Какви натпревари? Е, тоа што тренира и ќе седнат со синот и сега гледаме цела утакмица, тоа трае сати, као ти сега. Исто како фудбал, само тоа е тоа што го правиме ние како спорт, да. И подкасти само ми ги праќа, ќе ме праша, го ислушале. Ја слушалка не се ставила. Ајде, укратко кажи ми го, не го прв пат, бе. Кажи. И друг пат рилс ќе прати. Веќе, чак ти ги праќам, само лајкови ми ставаш. Викам, А што е ова природа? Што е под природа? Што? Каква природа? Такви Не гледа телевизор, не сака телевизор. Не, ни лаптоп, не можам не да пуштам ништо тие работи. Најсекој кога сме надвор. Не. Телефонот што мора, лаптопот исто што мора, ама телевизорот дома како буквално ако нямаме гости да треба да пуштиме нешто. Аха, немате појма. Нема потреба, желба. Значи, можеби у тетратка би запишувала да не запишувам. Технички изгубено време ако немаш нека посебна потреба. Аквариум нека врти. Па аквариумот е Или зимно време камин нека има на телевизорот. Ама затоа па природа е многу не. Сака да гледа природа, тоа е тоа. Браво. Дали другиот е циција? Океј. Сега ќе видиш. Сега ќе. Елена вика, сега ќе видиш. Леле. Леле, па не пишува. Не смееш. Не. Да и не. Добро, ама мора еден да биде. Не, па балансот, кажав, мора да биде баланс, да. Јинг и јанг, така? Да. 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 Е, зашто е Циција? Па можам сега Циција, не знам, ама по е економичен, да, дали ова треба, и така јас уствари решавам поклони кога треба да купам. О, дали да го купам сега, убав е сега часовникот. Ако не е скинато, зашто го купиш ново? Така, не е скинато, нели? И кога се мисли за него да го земам, шанси нема да го купи. Ја имам поклони за до 10 години. Значи, што морам да купам, па што нема шанси сам да земе. Не дека јас сум, не сум некој ни шопохолик, нешто такви работи, ама сметам дека така некои работи што не се особено за уживање не би требало. Во моментот ако можам, не збориме сега за претерување, такви работи, рационални сме комплетно, фамилиарни сме, ама ете нешто што стварно причинува задоволство, има логика во да го направиме, да, зашто да не, а тука. Многу се мислам, нема што одлучам кога треба да купиш нешто, да мислиш многу, па дали стварно треба, така, за кола беше. Подобро, па може. Стварно, да, за кола колку се мислеше? Кола мала, помала, са више фамилијава не ја собира. Да, со третото дете треба нова да земеме. Ултиматум има. Имаш месец дена да купиш кола. Леле. И купив кола. Инаку немаше како, нема, нема. И она вика, каква добра е, вика, не ја ни виде, абе, викам, кола е, чек, да не собере сите пет души, да можеме на кампување да отидеме, шатор, пошто ние сме кампери, као многу ми е важно и се он праќа, прави, седиме со една другарка на кафе и вика, Билана, вика, земавте кола пред неколку? Да, земавме. Каква? И ја не знам. И му пишувам порака. Не, му пишувам, каква ни е колата? Пиши ми, он луд и ми вика, црвена. Демек тоа одговори, пошто не знам, аз да. Одговор, црвена е колата. Па што, нема, на пример, не ме интересира ни перформанси, дали била добро, не било ништо, стварно ми И која марка е тоа? Не е битно ништо не ми е. Колата да личи на кола, да има тркала и И вика, Елена, бе, не знам дали ќе треба, викам, купи. Ако мислиш дека е добро, сега купи, колку ќе се мислиме, што ќе се мислиме сега толку. Да. Дека онлайн купив тросет еднаш, на пример. И што ти стигна? Тросет стигна. Тросетче. Стигна тросетче. Да, ковидот, памтам како сега, и влага свекор ми внатре, и јас породена со второто дете, и вика, седмо седот ќе го тргнете, тросет, вика. Е, па, вика, вие малце растете како фамилија, нема логика, вика, да седите на ова, и онлайн, вика, го пробавте, седнавте. Тоа сериозно, и ден денеска не, вака седиме како за учекална за ноктија. Да. Воопшто ни комоција, ништо нема, не на земја. Ама, Атанас, не можеш да кажеш не е убав тросетот. Значи, не, многу е супер, само за еден, двајца. Ако имаме нека чекална за во салите, одма ќе го однесеме. Сега за сега нема таква нешто и таму бара комоција, нема кој да седи. А седмоседот го чувате уште? Не. Отиде, отиде, па нема место тоа. Да. Покомотно е сега. Да, да, сега е покомотно, да. Доле е комотно, да. Која домашна обврска мрази да извршува? Ау. Другиот. Ау. Не ти пишуваат, да? Пишува една, ама малце. Не, не, ама она. Се чита. Што е јас? А, опа, со извичник. Добро. Еј. Е, како бе? Дворот. Дворот, а? Што е толку комплицирано? Многу работа. Па има работа дворот. Секогаш. А технички нема многу време у денот. Има од сабајле ангажман, попладне, на средина на денот има. Да. Сака дира некој Лего, дира некој Нинтендо, сака да вози некој точак и за Приоритети, вака, да, вака изгледа многу едноставно кога Да. Не се љутам, ама си кажувам. Ај направи го кровот. И направи на кровот, технички, ама да го направиш ти кровот ти треба како многу претходно да земе и тоа извади врати назад алати. Така е. Управо е. Управо е, реално, не мразам, не стигам само, не мразам, само не стигам. Да, не, па да, не беше замразен. Да, да, не стигам. А ова со садовива, стварно? Јас многу брзам за све кога треба да направам, значи као Као да немаш не можам едната, тука ми оди мислата за истото и после биде после тоа што ќе го направам и кога земам да готвам, готвам за пет оброци, ама после тоа. Леле, садови? Хаос. Значи да, и така тоа е, да, не, и после сум уморна, впрочем, или нешто ме чекаат децата и стигнала нова активност и само помагам, и помагаме понекогаш, помагаме. Да, многу, ама тоа ми е многу голем проблем, пошто ни машина ми собира ништо и многу сме многу дома јадеме ние, значи многу се готви, тоа е плюс. Да. Има не е проблем, ама во камп, пошто кажа кампери сте, таму кои ми е садови? Таму има садови безброј. Што се делиме? Ба генерално, не знам, немаме. Заеднички е таму, тоа не, нема делење таму технички да поделиш, да, да, садови. Кој е сега, може поише јас готвам, пошто ми е полесно да се снајдам и у глава ми е што треба да се зготви, зашто готвиме таму, а може ете така да се поделиме. Генерално, поце на мажи мијат садови у камп. Да, на камповите страшна работа. Мажи си мијат, муавет тука се деша, се. Точно, да. Има таму што. А тогаш можеш да кажеш све што не може да слушне никој, разбираш? Ама и така сме пример дека тимски се работат работите дома за децата и слично. Така е. Океј, ја одиме на Кој сум јас? Да. Ајде. Зашто време лета. Време лети. Интересен муавет, време лета, така. Сега, значи, овие ви се очилава, во женските. Дали смисливте личности за другиот? Добро, да. Со овој фломастер пишувајте да. Убаво, само вака. Се гледа. Вака, затоа што ќе треба да ги А, вака да напишам, да. Да, не си, не гледајте, нели, Не си гледајте. Јас пишувам за неа, тоа за мене. Ти пишуваш за неа. Да. Лик. Кој си ти? Ама не си, да знаеш. Не, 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 сега одиме не, познат лик. Нешто или нешто сосема контра, нешто. Пејач, да. Глумец, не знам, не знам сега. Општо познат за и гледачите, нели, да го да, да, знаат да, да. ликот, а вие нешто Од моето децата имаат травма. Само не откривај сега, не, не, да му не. текне. А, да ставам да не видиш, чека. Да не види, ќе ме види. Да, пишам ли после? Добро, сега пиши, сега пиши. Не, ти кој си? Не гледај. Сега е она кој. Не, не, ти кој не си. гледај. Не е коректно. А тоа не пак ќе ти кажа дворот е ќути си. Да, па знам. Биде интересно. Добро. Добро. А само ако нешто не можам да погодам. Што пише, што не, случува? не, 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 не. Ајде, стави ги очилата, па да видиме кој што е. Камера снимивте? Е, така, Ајде. многу битно да се Да се Различни сме? Да. Добро. Ајде. Ми беше страв да не се ставиме нешто исто. Кој е? Ајде. Кој е? Јас или ти? Ајде, прашувај. Ајде, женско сум. Да. А можете и напоредно, поинтересно ќе биде прашање со Добро. Ајде, дали сум машко? Не. Женски сме двете. Женско. Ајде. Јас треба да прашам. Позната личност? Да. Пејачка? Да. Добро, чекај се, контра. Добро. Ајде, таму. Спортист? Не. А, добро. Глумец? Глумица? Не. Јас, добро, пејачка. Ја слушаме дома? Да. Добро, ајде. Добро. Јавна личност, претпоставувам. Да? Јавна личност, да. Да, јавна си. Појавна здравје. Водителка? Не. Добро, ајде контра. А јас што да прашам, ја слушаме дома, децата знаат некоја песна од нејзе? Знаат. Ова е лудило. Знаат, пејачка, дома знаат децата песна Добро, од нејзе. мисли, ајде, Атанас. Актерка? Ти не си актерка. Ти не си актерка. Ај, премини на друго. Не, јас македонска? Да. Да. Јавна сум личност? Јавна си. Можете одма контра прашање, нели? Добро, Што не кажа спортист, кажа? Не е спортистка, не е актерка, не е Не е водителка. Пробај, пробај другото, третото. Па што не Тоа што не го кажа. Што не кажа? Ајде ти пробаме пејачка. Пејачка не кажа. Пејачка. Пејачка сум. Да, двајцата сме пејачки, да, за Росана и Маријана. Чекај, чекај, чекај. Јас сум Тамара Тодевска. Не. Не сум Тамара. Не, а јас кога пеат дома децата, не знам. Калиопија пееме. Странски пејач сум? Не си. Не сум Калиопи? Не си. Друго, друго што слушаме. Домашен, Друго домашна што пејачка. слушаме дома. Маја Златановска. Не. Не. Сега тоа Толку пејачки знам. Толку пејачки знам. Толку. Чекај. Јас. Чекај, на Spotify ја спуштаме? Да. Да, ја спуштаме. Чекај, сите плейлисти се кај мене. А, не и моите. А? Не. Ја пееме ние дома мојата пејачка? Многу. Каролина Гочева? Да. Да, бе, застанете. Ја откријам дилемата. Ама и ти си Каролина Гочева. Ајде, бе, чекајте, бе. Бегајте. Ајде, чекајте, бе, добро, бе. Не, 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 она намерно не ја кажува. Па морам да кажам дека не сте исто, иначе ќе знаеше која си, што да правам. А она вика плейлистата, ова, вика, не сум Каролина. Тоа се слуша по дома. Ете тоа. Закон. А баш прашавме пред да почнеме, дали некој, втор пат ми се случува. Не беше договорено, ама. Не беше договорено, ама беше топ. Абе, интересно. Додека се уозбилиме, реклами. Ајде. Па да видиме со кошот што ќе прави. Ах, леле. Глиса, знаеш што беше интересен коментар на Елена додека траја рекламите, вика, кој ли, со кого ли ќе навиваат децата дома? Да, значи, добро, ајде сега. Ајде ќе видиме. Ќе ви јавиме, ќе ви јавиме. Баба ќе каже. Они да не кажат, баба ќе каже. Ајде, жолти наспрема плави. Жолти наспрема плави. Ајде. Сите да ги земам? Не, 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 едно по едно фрлам. Кажи му само на Атана што да прави. Па што? Како да се Добро е така. Не, не, фаца, ајде да ти израм. Опа! Ама Ништо не направи. Ова да не е вежбано. Не. Браво! 1-1. Ништо не прави. Добро, Добро. остави, остави. Остави, Добро, остави, сега, после. сега. Ајде, некој се весели сега дома, некој така. Малку наведни. Браво! Ајде ти наведни се, малце. Не, бе, готово, веќе не играм. Веќе не играм, готово. Сега без да се местиме. 2-2. Само намести се, вака ќе биде сега. Така со мрдање. Да. Е, сега не. Браво! Не сакајќи. Не сакајќи. Ајде, малце доје, пошто таму ќе отиде. Режија. Премотајте го. Добро, бе, една бара да утне. Ајде. Добро, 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 добро. Ајде. И, многу беше за А, за малку. Ајде, Атанас. Ајде, видиме како ќе завршиме. Ништо, моја е. Еј. Те урочи. Те урочи. 3-2. Добро е, добро е. Завршивме. Екипа, фала ви многу. Дали убаво си поминавте? Ние. Убаво. Нема врска. Уживај, уживај. Ајде. Уживај. Фала на покана, фала многу. Да. Баш беше супер. И како што ја искрено не ни знаевме Добро. ништо, нешто Зашто што не немаш гледано прашувате. ништо? Нешто немам гледано, нема врска тоа, него што Нема не ми договорено. кажавте, Нема немавме ништо договорено, не договорено, не знам ни дека е во живо. Не се спремивме. Баш се опуштив искрено да бидам. Би требаше можда ова, ете, некад неочекувано е. Абе, наместо искачање ќе ти го брои. Па е, еве, да. Да, да, може. Не, фала ти, на чива страна Па си? не, Еве, не, сме не, излегле. не излезе. До тера, не сме излегле. Сам да кажеше. Значи, добра, сакаш да излезеш вечер, ќе ургирам одма. Атанас вечер мора да излезеш. Ајде, добро. Значи, имен ден ни е. Готово, готово. Готово. Разбрано. Ете. Успеси и ве чекаме пак. Фала Да се ви видиме Фала само уште еднаш за на Фала многу, поканата, фала. само за убави работи. Така е. Ние пак ќе се видиме утре, се разбира, во 17:35 на Телма. Чао. Така е, а многу повеќе на telma.com.mk да си знаете. Чао, чао.